Полициската станица од Кочани во соработка со Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата од денеска ја започна големата акција за поголема безбедност во сообраќајот на пешаците и возачите. Од денес почнува недела на безбедност на пешаците во сообраќајот и ќе има акција, цела недела ќе трае акцијата за безбедност на пешаците и со одбележувањето на самите пешачки премини е подобрено и преминувањето на пешаците преку улиците, со тоа што цела недела ќе се делат флаери од учениците од основните училишта, ќе има по два ученика со станицата за безбедност во сообраќајот на сообраќајот во Кочани, на четири места, на четири локации во градот ќе има. На оваа раскрсница, исто од денес почнува, на Раде Кратовче, на автобуската и пред Малина, школото Малина. Јас мислам дека ќе помогне. Едукацијата секогаш е најдобра и самата телевизија што ќе го пренесува тоа ќе биде поучно за самите пешаци каде треба да ја преминуваат улицата и побезбедно и во што е можно во поголем број да не идат еден по еден и да не разговараат на телефон. Практично се случува пешаците да разговараат на телефон и да ја поминуваат улицата, што не е добро. Акцијата ќе трае во наредниве 10 дена и се очекува да даде голем придонес во безбедноста на пешаците и возачите во сообраќајот.